На 18 август се одигра првото коло во Втората лига Исток, кое донесе неколку изненадувачки резултати, а на петте натпревари беа постигнати вкупно 12 гола, што е скромна ефикасност. Апсолутниот фаворит за освојување на првото место, Штипска Брегалница, беше ефикасна и сигурна во Неготино. На првата второлигашка средба и се израдуваа дебитантот Кит Го Пехчево, а во Македонска Каменица изненадувачки стартен пораз претрпе Каменица Саса. Еве ги резултатите: Каменица Саса Партизан 2:3, Кит Го Пехчево Плачковица 1:0, Вардар Неготино Брегалница Штип 1:4, Детонит Јуниор Борец 0:1 и Тиквеш Кожув 0:0. Иако новото првенство започна и се одиграни првите натпревари, веб страницата на Фудбалската федерација на Македонија замрзнала со претходното првенство, па доколку некој ја отвори, ќе ја види табелата од минатата фудбалска сезона со второлигашите кои тогаш играа. Тоа значи ја нема табелата по одиграното прво коло, го нема распоредот за наредното второ коло и така натаму.